Некогашната странчинарска традиција во Мокриево денеска е карневал постар од една деценија. Маскираните селани променети во страшни маски ги бркаа зимата, но и злите духови од селото. Со звуци, со игра, ритуалот потсетува дека струмичката подгорија, памети, но и се присеќа како се живеело низ вековите. Како и повеќето традиционални карневали, така и страчинарските игри. Во нив доминираат традиционалните инструменти, кожата, но и звонците. Карневалот го организираат жителите. Еден од креатурите е Живко Спасов, кој секоја година се враќа од Швајцарија за да ги сплоти мештаните и заедно да ги возобноват странчинарските игри. Централно место заземаат казаните во кои се вари бракадан и се пржат колбаси, а потоа се грее ракија која пак се пие од звонци. Старите мокриевчани верувале дека пиењето од овие звонци има лечебна моќ. Тоа е специјален ритуал. Имаме звонци од кои точиме ракија, а тоа се случило некогаш. Јас сум многу млад. Се случило некогаш дека некое детенце што пелтечело, имало говорна мана и тоа е направен тај ритуал и детето има дојдено до приговор, дојдено до глас, до звук и така да од тај ден до ден денеска ние тоа го правиме и веруваме дека е така. Карневалот има и надпреварувачки, но и меѓународен карактер. Учествуваат групи од земјава, но и од Бугарија. Па, убаво многу нешто. Горди сме, да. Горди сме. Да се поновува, да наследуваат по нас, помладите. И мислам дека е добро, а и сакат. Јас како што гледам, имаме ние наши млади деца и они се радуваат со нас сега на облеката, што учествуваме и они се многу радосни. Па види, тога ние ја по нашите села правиме невеста со дете и тие многу имаше касаци со слама, тие па имаше со држалиња, па се маја, се гонеа и се собираше се од селото, од куќа на куќа, од се. Брашно, крумиди, ците, се што имаше и после се правеше алва. Странчинарите кои во минатото шетале во некрстените денови од Божик до Водици, се делеле на долна и горна маала и од куќите собирале пченкарно брашно и суџуци, кои се делеле на сиромасите. Денеска во сеќавање на таа традиција се приготвува заедничка гозба.